Македонците консумираат најмногу шеќер во регионот, по безмалку цели 37 килограми на жител, велат податоците на Светската организација за храна и земјоделство. Втора со најголема потрошувачка на шеќер е Хрватска со 33,8, Грција со 31,6 и Бугарија со годишна потрошувачка на шеќер од 27,5 килограми по глава на жител. Србите годишно консумираат по 22,4 килограми шеќер по глава на жител, а потрошувачката во Црна Гора е 21,2. Најмалку шеќер од регионот консумираат Словенците, 19,4, Албанците, 18,6 и граѓаните на Босна и Херцеговина со 18,3 килограми. Според анализата на веб страницата Landgaze Maps, потрошувачката на шеќер е најголема во Западна и во Централна Европа. Со годишна потрошувачка од 48,3 килограми на шеќер по глава на жител, Белгија е прва во Европа и една од земјите со најголема потрошувачка на шеќер во светот. Други европски земји во кои годишната потрошувачка на шеќер е над 40 килограми по глава на жител се Полска, 45,7, Малта, 43,8 и Данска, 40,4 килограми. Најмалку слатко се консумира во Луксембург, 10,8 килограми, што е огромна разлика во споредба со неговите соседи.